Рано утринава на излезот на градот на улицата Железничка кај Кампус 4 дошло до судир на две возила. Товарно возило Фолксваген управувано од 40-годишен штипјанец и патничко моторно возило Голф управувано од 30-годишна штипјанка. Во незгодата со лесни телесни повреди се здобила возачот на Голфот и нејзиното двегодишно дете, информираат од СВР Штип. Увид на местото на незгодата извршила полицијата. Се работи на утврдување на причините за незгодата. Во овој период од годината влажните коловози во утринските и вечерните часови поради присуство на маглата се фактори кои може да влијаат на безбедноста во сообраќајот. Затоа надлежните потсетуваат дека на патиштата внимателно треба да се вози и возачите да ја почитуваат сообраќајната сигнализација. Како учесници во патниот и пешачкиот сообраќај, укажуваме на крајно внимателно однесување, при што апелираме до сите возачи да не вршат неправилно и непрописно престигнување, особено на колони возила и на непрегледни места, а брзината на движење да ја приспособат според условите и состојбата на патот, со цел нивна безбедност и безбедност на останатите учесници во сообраќајот. Викендов сообраќајна незгода се случи на шестиот километар на патот Штип Радовиш. Возач со возило слета од патот. Пет лица беа повредени, од кои две потешко. По Нова година возачот Кочани се здоби со тешки телесни повреди, откако со возилото излета од патот кај Облешево и удри во бетонски столб.